му го блокираа Facebook профилот, но не помина долго си отвори нов. ЛЧК повторно пука бомби на Facebook, но и најавува дека има сведок за убиството на Харун Алиу. Во објавените разговори до сега најмногу се слуша претседателот на ДУИ Али Ахмети, функционерот на оваа партија Блерин Беџети. Но во ДУИ ситуацијата е мирна, немаш ниту состанок на раководството, вели портпаролот на партијата Бујар Османи. Османи рече дека разговарали со Ахмети за последните прислушкувања. Нга Бруксели, нга Рома, комуникова ме кретари на Ахмети, пар биседуара, кеми чендримо се дует бем дишка, чендрими тие се ме дует Льовен, ме кто пун, одует Шофен, сигурен, далтен биседиме. Кичечанецот Шекирин Ахмети, или познат како ЛЧК, кој во моментов живее во Чикаго, последни веденови објави десетици прислушкувани разговори на Facebook. Во последното видео обраќање преку Facebook вели дека ќе ги објави сите бомби кои ги поседува, се додека не се расшири случајот со Куманово. Кам пред 4 вјета ке ендрејци дhe че та дрхин дрхонтарат на лиде ме кët шоште, пори а че нук кам додур акома дhe пора тë procedojmë shumë video, kemi një numër të madh të incizimeve të tyre dhe nuk do ndalemi deri kur të kemi hetim ndërkombëtar. Pra dhe të gjitha videot që kemi do i shpërndajmë deri atëherë kur ndërkombëtarët të marrin masa. Krešnik Bekteši вчера истакна дека разговорите се приватни и дека не треба се интерпретираат погрешно. Целиот случај го истражува МВР и обвинителството.